Со изведбата на игри од Врањско поле, културно-уметничкото друштво Српски вес освои Гран-при, највисокото стручно признание на 11-тиот меѓународен фолклорен фестивал во Бар. Игрите од Врањско поле се познати народни ора од Јужна Србија со брз ритам, богати носи и голем израз на радост, а сето тоа беше препознаено од жири комисијата на фестивалот во Црна Гора и наградено. Културно-уметничкото друштво Српски вес преку своите фолклорни групи веќе 13 години ја негува српската култура и обичаите во Македонија, но и македонските, посочува уметничкиот директор Марко Младеновски. Културно-уметничко друштво од Куманово постои веќе 13 години, кој ја чува српската култура и обичаите во Македонија, но ги чуваме и македонските. Српски вес постои веќе 13 години, има позади себе реализирано 13 годишни концерти и многу соработки со сите заедници во Македонија и на многу фестивали во нашата држава и надвор од неа. Во оваа прилика, сакам да ги поздравам вашите гледачи, и културно-уметничко друштво беше на 8-дневна турнеја во Црна Гора, каде што имаше повеќе настапи во Будва, Бар и Суто море. Најзначаен беше 11-тиот меѓународен фолклорен фестивал во Бар, каде што се представија 12 држави од регионот, но и од Европа. Фестивалот беше од надпреварувачки карактер. Ние се представивме со кореографија Врањско поле и ја освоивме комисијата. На наше големо задоволство, ние ја освоивме првата награда, односно Гран-при. И овој фестивал е многу значаен не само во регионот, него и многу пошироко. И ние со нашата работа и со нашиот труд кој го вложуваме во негувањето на српската традиција и култура во Куманово и надвор од неа, покажавме дека навистина вреди да се работи и да се негуваат корените, односно генетскиот код. И со тој труд успеевме да го освоиме Гран-прито и тоа е доказ и успех не само за нашиот КУД, односно Културно-уметничко друштво Српски вес, туку и за градот Куманово, како и за нашата држава Македонија. Културно-уметничко друштво брои негде околу 200 членови во 7 фолклорни групи. Имаме изучување на српски јазик, како и нашиот оркестар кој ги прати нашите концерти, како и етногрупа. Сакам во оваа прилика да најавам во почетокот на ноември месец ќе направиме еден етноконцерт кој што ќе биде тука во Куманово со нашата етногрупа, каде што ќе бидат представени обработки на традиционални српско-македонски песни и во таа прилика ќе имат гледачите можност да видат и наша изложба која ќе биде представена во фоајето и ќе уживаат во програмата која веќе ја подготвуваме за таа прилика. Културно-уметничко друштво од септември продолжува со уписи на нови членови. Многу ни е драго и многу сме горди што пред се работиме со деца. Јас како уметнички раководител, професор и кореограф тука во нашите простори, навистина ми е чест што имам приликата да бидам уметнички директор на Српски вес, како и да работам со сите 7 групи. И се надевам дека од септември веќе имаме најавено, уште многу дечиња, што ни представува особено чест и задоволство, но тоа морам да кажам дека се должи на професионалноста која ние ја даваме. Пред се јас сум дипломиран етнокореолог и стручно лице кој работи со традиционалната балканска, слободно можам да кажам, култура овдека кај нас. И децата имаат можност да учат на малку повисоко ниво, да ја запознаваат српската и македонската традиција и обичаите и истата да ја презентираат на многу фестивали и настапи. Ние сме друштво кое соработува со сите етнички заедници во Македонија. Имаме одлична соработка и настапуваме како во нашата држава, така и надвор од неа.
Сакам да најавам исто така дека во тек се и нашите нови турнеи. Имаме турнеја во Република Германија, во Аугсбург и во Република Турција, 2 турнеи во Истанбул и во Чанакале.